Не. Не, ја гори косата, не. Не. О! Не кажувај, не, не биди глуп. Не кажи. Не кажувај. Ќе го украде некој куферот. Треба да ја го украде. Заслужува куферот да ја биде украден. Не. А. Па и го немаше куферот. Па некој го украл. Како сте, педери, добро дојдовте во ново видео. Денеска сме тука со Кике Цветче и се возиме во Ферари било ова, педер, потргни се, тргни се, тргни. Ферари, педер! Врум, врум. Врати се во Ферарито. Во ова видео ќе гледаме тиктоци. Пак ќе гледаме тиктоци, пошто многу ни се смешни, многу ни се интересни. И не заборавајте дека ние имаме Тикток. Јас сум Иван Ајнштајн, оној е Кике Цветче. Не, јас сум Иван Ајнштајн, таа е Кике Цветче. Добро, заследете на секако двајцата. Заследете на Инстаграм, пошто Мора да не има на сите социјални мора мрежи. Секаде да постоиме, не. Се враќаме назад во видеото. Вака ќе продолжиме. Is your best friend a big thot? Does she think she's hot or not? Does she wear a fake tan just to make out with your man? Does she tease on? Did he tell you about that? What? I'm making a TikTok right now. You just talk. Си правеше песничка и нешто кажува за best friend едно друго, вика, did she tell you that she got tan 'cause she slept with your man? И ова беше, did he tell you about that? Ти си издаде. Погрешка, погрешка, бе. Видиш тоа, не треба да имате најдобри другари, треба да имате најдобри педери. It was at this moment he knew. He fucked up. Педерите не бараат да. Кај уствари знам? Пишете, сите што сте педери, пишете ме доле во коментари дали некогаш имате изневерено вашиот партнер педер. Исто така. Ако партнерот не им е педер? Тогаш не им е партнер. Ги лаже, тогаш е со нив од корист. Не. Ова беше катастрофа. Ете, таа не виде дека ќе ѝ фалат тие банкноти, од кои што по една имаше. А зашто уопште беа ебените банкноти на кауч, бе, педер? Си ги сортирала, од кај да знам? Кике имаше 40 денари, што ќе сортира, бе? Нафора да купи да ти ебам. И од крвта на Исус да се напие. Па што може со тие пари? Баш кај Индици, бе, колку им е, колкава им е валутата, педер, на индиските тоа? Пишете доле во коментар. Да, сигурно имате на Google, ова actually можете и да го дознаете, стварно напишете во коментари. Пишете доле во коментари колку индиска валута, како и да се вика, вреди 1 денар. Не, како да го поставам правилно прашањето? Колку Пишете денари? Доле во коментари како правилно да го поставам прашањето и потоа дајте одговор на прашањето и исто така пишете после доле во коментари што може да се купи за тие пари од опсегот на храна и лубриканти. Или само пишете доле во коментари, Иван, не замарај, и продолжете да го гледате видеото. Уствари не, веќе тоа ќе го пишат во коментари. Океј, идеме дале. А, ги јадат обратно. Као, како смее да ги Аха, јадат. Добро, добро. А? А, да, бе, опачки ќе отворам брашно, така брашно. Е, бе, брашно рибчиња. Брашно е ова. Ова беше за сите осидаши. Ова беше за сите тапаси. Да. Е, а, what? Добро, како склопено, као со green screen вакво се покрива или? Да, бе, да. Добро монтажа. Oh my God, ова знаеш што ме подсети? А. Кога бевме во Америка и во еден кафич кај што беше Љубов моја втора. Со првата раскинав, ти си моја љубов втора. А, кога бевме во Америка и бевме ѓубриња пијани и Кике додека повраќаше во едното веце, јас гледав дека има такво staff room, она, за вработени само, као забранен влез за невработени. И ја отидов, снимав влог, кој што нормално го нема кај на мојот YouTube канал, ама снимав ја влог и снимав и вака покажував на ебената врата и ми отвори врата човек од вработените од таму. И се деси како овој TikTok што му се деси. Јадат слонови? Добро, се капна, зема од прљавата. А, тоа беше гомна од птица, добро. Добро. А какви саунд ефекти? Тоа е лоши саунд ефекти. Гледа, овие ги има Абе, не се туркај во мене. Бегај. Изгледа тие ги има. Изгледа, не изгледа. Мајката у цицки да ти ебам. Мрш! Ја поише се турна. Тежиш да ти ебам. Се прашувам зошто. Еби се, дебела е, бегај. Бу, бу, Иван избацен из видеа због дискриминација на дебели луѓе. Ајде да продолжиме да ги гледаме остатокот од тиктовите. Тиктоците, како е множина од тикток? Диктат! Не, добро, нормално знаев, скршен му е, добро, тужњак. Не му е, бе. Тужњак му е денот. Ок. Не, ова е само глуп. Има ли поента или само начерде? Нема поента. Да ми го гледате моето видео на претходното видео што ми го избриша од TikTok. Стај го и во ова видео. Еве ми го пак видеото мое. They check it the 10. I got hoes. Најакото видео мало ми го избриша од TikTok, пошто се пизди. Идеме даље. Еве го твојот пио, Кике. Преведувач. Сега, јасно ти е? Океј, не се деси тоа, лажам, не се деси. Се деси ова. Идеме даље. Валјда само кукла стаена на него. Не, Кристина, Спајдерменот јава, вистинскиот Даниел Редклиф. Да е дед. Том Хенкс. Гледате ли тоа? Пишете ми долу во коментари кој го глуми Спајдермен. Тој е олд скул. Кој беше тој олд скул? И кој беше, бе? Знам дека не е никој од овие твои, бе. Не, јас знам дека не е никој од овие мои, ама не знам кој беше. Том Круз? Том Круз? Ова го знам. This is my voice one day on anime. This is my voice 2 weeks on anime. Коничива. This is my voice 3 weeks on anime. Ко тебе да те гледам. これは死んだよ。 Нема проблемо. Извини, Иван, што не гледам да Оригано. Оригано! И ти сега косата? Мо тргни ја пеглата, глупачо! Не, actually, знаеш дека ќе направи нешто. Нема. Ова има поента, ова има поента, ќе видиш. Тргни ја пеглата, не е уклучено. Си ја еба мајката женска. Шо очекуваше? Дека боја ќе смени косата? Шо очекуваше? Дали си ти нормална? Валјда очекуваше дека ќе направи различна боја или онако со преса која се прави? Па со преса, нели има таква една преса? Тостерки? Тостерка. Ма и за тостерки не држиш до толку, бе, пичка умата. Ма не се сите паметни, Кристинче. На пример, ти не си паметен, пошто мене името не ми е Кристина. Добро. Гледај! Што е ова? Како постои ваков човек? И ти си ваква. Види се, Кике, ти си ваква. Oh my God. Леле, Wrecking Ball. Мајли. Ти ли си? Ти ли си, Мајли? Оу, оу. Ова требаше да се деси. Damn, па вајда. Ова беше intentional или као? Мислам дека да, Иван, немаш толку среќа, unintentionally, не знам. Не, ова не беше толку среќа, ова беше, вајда, грешка, требаше нешто друго да направи. Вајда па да го јавне, I don't know. Или на грзда. Го знаеш ли вицот за си биле? Не. Си биле двајца педери на базен, и едниот влегол во вода, и искача од водата и другиот му вика: "Каква беше водата?" И овој му вика: "О, брат, ладна е ко кур, бегај, рипам газечки." Да, бе, го знам. Прекини ме ако го знаеш до тя. Не, го знам откако го кажа цел. Ако, јас ги сакам педерите. I'm leaving you. I'm tired of these names. Што кур гледав? Зошто толку брутално? Што кур гледав? Ова кога ќе ти останат маски од Прочка. Не, многу е демоде Прочка. Од 1 април. Не, многу е селјачки 1 април. Од Хеловин. Од Хеловин кога ќе ти останат маски, ти мораш да ги искористиш некако затоа што си дал ебани 20.000 денари на маски, бе, педер, за Хеловин. Многу се. 10. Добро, сега ти на попусти преку Групер ако ги наоѓаш, тоа е друга работа, не знам. Коничива. Коничива. Масло на платно. Чудовко. Леле, нешто ќе рашлека. Некоја глупост ќе нацрта. Минион ќе нацрта. О, Пепе. Педро. Пепе, леле. Ова се раце. Да, бе, као Изгледа како пајак со ноздри. И ќе јас си одам од светов, се качам во кола, палам колата, сакаш доаѓај, сакаш не. Идеш со мене или не идеш? Да знам да чекам. Идам, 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 идам. Ајде, идеме. Ајде. Се вративме. И се вративме, во другиот град сме. Кој град сме? Санта Барбара и Лупе де Грасиас. Не знам толку многу шпански зборови. Знам само Што не знаеш? Знам да пцујам, ама ќе ме разбере YouTube на шпански и ќе ми го демонетизира видеото. Не пцујам на шпански, на македонски не ме разбира YouTube, пичка ти матер. Леле. Ево коле. Шкрта по шофершајмни, шупак. Што напиша? Just made. Just die. Just die. Just die. Just wash me. Divorce. Just divorce. А, just divorce, боже, just married, се сите такви. Добро. Нешто што највише мразам на TikTok се убави луѓе. Не е фер, педер, да ти го сметат видеото за смешно, ако видеото е слатко или е убаво. Не, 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 Да, ама не, не значи дека само... А, добро, да, за оваа компилација. Да, фани вика, не е фани, као убав си, иди на Pornhub, не знам. Иди бркај женски на Тиндер ако си убав. Иди еби се ако си убав да ти ебам, пошто ние неубавите не се ебем. Идеме даље, не сум го кажал јас тоа. One time not long ago, I was a You was a what? A student. Oh, okay. I'm about to do my А што уствари е песната, како Па не знам, имаше некоја ваква песна. Ајде да побараме? Ајде. Нешто кажува дека одамна била курва, нешто такво беше. И мајка и влага. И мајка и влага, да. Once upon a time not long ago, I was a А, не, не ја знам ни песната Може како има иде. оригинал, тоа е. Па сигурно има оригинал, ама не знам. Пишете го. Пишете, не, пишете ми, не, не. Океј, не ми пишувате доле во коментари. Пишете ми у директ меседж на Инстаграм @иванАјнштајн, како иде вистинска е песната, пошто немам појма која е оваа песна. Првите 10 души, не, многу се 10 души, ајде. Првите 10 души, бе, ајде, добродушен сум, што ќе ми пишат, како се вика, ги заследам. Тебе ќе те следам. Не му пишувајте. So 2 plus 2 is 4. Minus Добро. 1 is 3. 3 times 2 is 6. Quick maths. And 6 plus 3 is 9. Altogether, it is 4,369. 69 equals Tekashi. Tekashi has seven letters. 7 plus 4,369 equals 4,376. Okay? So here's our secret code. Okay, Google. 4,376. Oh no, the secret code, Illuminati. Illuminati confirmed. Confirmed. Не, не, можеби Илуминати, ама ја мислам дека детево е поголема секта. Кој кур шкрта со маркер на стакло, бе, дали си? Бе. Сеедно. Не, не. Ова треба ракија да трошиш за да го избришеш. Ракијата да ја трошам за стакла бришење, нема шанси. Ја ќе ја трошам. Ма не, ќе ми треба за бубулици, за вакво, за лечење. Ракијата е лек. И внатрешно и надворешно. И за пред ручек и за после ручек. Што, кур? Зашто има Амазон кутија? Кутија за... Чекај, сакам пак да го гледам, ова беше weird. Ова беше чудно К Е. Молам? Чудно како ебење. Weird as fuck. YouTube не разбира македонски, така да Се додека YouTube не разбира македонски. YouTube, немој да учиш македонски, многу глуп јазик. YouTube, да, немој, молим те. Многу букви има, да, многу, сложена граматика, многу Кирил и Методи, не, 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 Климент Наум. Ние си ги поштоваме, не мора и ти. Мои педери се, не се твои. Не ги делиш твоите педери со свет? Не ги делам моите педери со никого, ни со тебе. Комдо. Ме сме плукнала. Ла, ла, ла. Што правиш? Ништо. Бегај од мене. Oh my God, не! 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 Ова бев и јас, педер. Ова бев и јас на 13 години, живи се. Многу relatable, стварно. Да, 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 слика, слика, слика. Се уште слика? Мислам дека само јас сум тоа. Стварно мислам дека Како цела генерација беше тинејџ емо Джастин Бибер, таква фаза. Hey, Bobby, look what I got. Why? It's a milk dispenser thing. Okay. Do you want some milk in your coffee? I like it black. No, don't say you want some milk because I don't know how to use this. Just a little bit of milk. No. Зашто повраќа? Ми треба цицки као да се молзи, као пс, пс, пс. Што? Ќе сакам ваков milk holder. О, Enjoy your coffee. Браво. Сакам и вакво кафе, уствари, јас сакам. Леле, леле, пак е како да лак. Чекај, а, нема зборување. What the chick? Колку треба да снимаш за ова да го направиш? Сакаш да ги броиме? Не. Чекај уште еднаш. Многу ти се смешни видеа. Многу се пукна од себање. Ау, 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 ау. Ај сега да се степаме да ти ебам ако не беге. Еве сега како право. Не, не, не. Земи ме. Кристина! Пичка ти матер, беге. Океј, ќе го завршуваме видеово, тоа е тоа. Да, на децата им се приспа. Да, треба да ги легнеме децата, ајде да ждригне бебето. Бебето ждригна, сега може да го успиеме бебето. Фала ви, педери, што го гледавте видеово, Кике, успеав само да ја разбудам колку да... Пошто се издра сега. Колку да го одјавиме видеово, за да кажам да ја заследите на Инстаграм и мене да ме заследите на Инстаграм и не заборавајте да не заследите и на TikTok, затоа што имаме и тиктоци, нели, многу јаки тиктоци правиме. Немојте да заборавите да стиснете лајк на видеово, доколку ви се допадна, да стигнеме до 500.000 лајкови! 500.000 дислајкови! Лајкови, лајкови. Може еднакво да е, може 500. Не, не, не. Трендинг го спремам видеово. Лајкови, лајкови. За трендинг. А ни сабскрајбнете на YouTube и на мене и на Кике Цветче, затоа што сме најјачи јутубери умало. Сега одам јас да го легнем. Нема да ме ролаш, молим те. Се гледаме забрзо, педери. Чао, чао.